Само што помисливме дека рекламите го достигнаа својот врв, маркетинг и инвентивноста освојува нови области, поточно тоалети, уште поточно веднаш до лавабото во тоалетите. Се мијете раце во тоалетот и веднаш уредот ќе ви го привлече вниманието. Гледате реклама која што претходно сте ја виделе или слушнале на некој медиум и велите браво за идејата, на кого ли му текна? Е тоа ни го откриваат од Creative Crew од Битола. Идејата е веќе 2-3 години стара уназад. Инспирацијата е од исти оваков начин на реклама, но со малце по традиционална алатка. Со тие има оваков начин со печатени материјали кои беа поставени во некоја рамка. Но покрај сите, значи, предности што има овој начин на маркетинг со такви традиционални начини на поставување на флаери, значи ќе бидат ограничени во однос на просторот, може да постават еден или два, не може цел тоалет да постава, значи. И од тоа нашата идеја требаше да биде малце по со теко посовремена, со теко на времето, значи да може да има видео реклама. Исто можно за звук на овој начин. За каков уред станува збор и колкав е интересот кај битолчани за ваков начин на рекламирање? Се работи за иновативна реклама. Се имаат поставено таблет уреди кои имаат улога на мини билборд и на овие уреди ќе се движи кратка реклама која ќе се повторува во текот на целиот ден. И овие уреди се поставени, значи, до лабавото десно или лево на видлива позиција. И се работи за тоа да се искористи моментот додека луѓето се во тоалет, нивното внимание не е одвлечено. На ваков начин видливоста на самата реклама се зголемува. Има заинтересираност, може да се врти скоро се, освен да речеме некои производи од прехранбена продукти, тие што се за што нема логика за во тоалет да се рекламира. Вакви уреди се поставени во 5 ресторани во градот, во Белата куќа, во Белведере, во Хаус оф Манаки, во Пап Конект и во Капри.